На денешен ден, 28 јули. Во 1586 година, Томас Хериот од Колумбија ги донесе првите компири во Англија. Во 1741 година умре италијанскиот композитор и виолински виртуоз Антонио Вивалди. Во 1750 година во Лајпциг умре Јохан Себастијан Бах, еден од најзначајните композитори во историјата на музиката. Роден е во Ајзехан на 21 март 1685 година. Во 1914 година почна Првата светска војна. По атентатот на 23 јули, извршен врз војводата Фердинанд од Сараево, владата во Австро-Унгарија ја обвини Србија како причина за атентатот и упати ултиматум кој беше отфрлен. Тоа беше повод Австро-Унгарија да ја објави војна на Србија. Три дена подоцна Германија ја објави војна на Русија, а на 3 август на Франција. Во 1945 година, американскиот бомбардер Б-52 удри при густа магла во Empire State Building во Њу Йорк, тогаш највисока зграда во светот, усмртувајќи 14 луѓе. Во 1976 година, во земјотресот што го погоди кинескиот град Тангшан, загинаа најмалку 242.000 луѓе. Во 1984 година во Тун, Швајцарија, умре Џорџ Хорас Галуп, американски сатиричар, основач и директор на Американскиот институт за испитување на јавното мислење, Галупов институт. Во 2004 година, во самоубиствен напад во ирачкиот град Бакуба загинаа најмалку 68 лица.